Водостопанство Брегалница вчера објави крај на наводнителната сезона во хидросистемот кој ги покрива подсистемите во Кочанско, Виничко, Штипско и Свети Николско. Тоа значи дека е запрено испуштањето на вода од акумулацијата Калименци и дистрибуцијата по десниот и левиот магистрален канал, чии испусти ќе бидат затворени сѐ до почетокот на мај наредната година. Според првичните резултати, во текот на наводнителната сезона на водокорисниците им се испорачани вкупно околу 100 милиони кубици вода, со кои се наводнувани планираните 6000 хектари земјоделски површини. Вчера официјално ја завршивме наводнителна сезона 2016-2017. Во 10 часот беше сопрена водата од десниот и левиот магистрален канал од системот Калиманци. Сезоната помина во тешки услови, како што знаете сите дека беше премногу голема суша. Ние како што настапивме храбро со оптимистички со зголемување на оризовите полиња на 5000 хектари, моравме да го редуцираме на 3000, со тоа направивме голема редукција како на оризовите, така и на други култури. И со големи маки, меѓутоа со многу работа ја поминавме сезонава. И покрај одредени проблеми во текот на сезоната и појавите на крадење на водата, особено во Овчеполието, во Водостопанство Брегалница се задоволни од сработеното и од целосното исполнување на планот, што е резултат на вонредни залагања и постојано присуство на терен. Завршувањето на овогодишната наводнителна сезона значи и почеток на активностите за наредната. Овде во тек е склучувањето нови договори за наводнителната сезона во 2018 година. Во тек е склучувањето на договори за наводнителната сезона 2017 година. Имаме склучено над 1000 договори за наводнување. Оваа сезона одзивот за склучување на договори од страна на водокорисниците е многу мал, за разлика ако се спореди со претходната сезона за наводнување за 2016 година, кога имавме склучено над 7000 договори за наводнување. Со оглед на фактот дека во акумулацијата Калиманци останаа само 15 милиони кубици вода, што е нешто повеќе од 10% од вкупниот капацитет, планирањата за новата сезона во многу ќе зависат од хидролошката состојба во регионот во текот на есента и зимата и количините на вода кои ќе се акумулираат во езерото.